Добро вечер во централното издание на Вистите. И ве ги настаните на денот. Мицкоски го повика СДСМ на Семакедонско обединување, бара гаранции од Брисел за поддршка на уставните измени. Ке бидеме ли до 2030-та членка во Европското? Ке подпише ли некој дека Македонија ке биде до 2030-та членка на Европската унија, како што ни ветуваат? За СДСМ, тоа е предводник на концептот против Европската унија. Таравари открива само еден услов за уставни измени. За вториот ќе се консултирал со меѓународните пријатели. Тие услови се подготвени со меѓународни експерти. Скромно и без посериозни чествувања се одбележува 129 години од основањето на Македонската револуционерна организација. Граѓани се жалат дека нема грејење во инфективна. Уклучете им ги климите, дајте панелки ќе донесеме, дајте да им помогнеме на болнива луѓе. Од клиниката тврдат дека се работи за дефект кој се санира. Лидерот на опозицијската ВМРО-ДПМН е Христијан Мицкоски повика на Семакедонско обединување за клучните прашања кои ја засегаат државава. На симпозиумот, одржан по повод денот на македонската револуционерна борба, тој истакна и дека на земјава, според него, и бил потребен нов договор и современ патриотизам. Деталите ги има Јана Јосифовска. Лидерот на ВМРО-ДПМН е Христијан Мицкоски ги повика СДСМ и премиерот Ковачевски на Семакедонско обединување и исцртување на црвени линии. На одбележувањето на денот на македонската револуционерна борба, кажа дека е подготвен да разговара со Ковачевски за сите важни државни прашања. Зборувајќи за Европската иднина на земјава, Мицкоски вели е подготвен да разговара и за уставни измени, како еден од условите, ако има јасни гаранции од Брисел и ЕУ дека Македонија ќе стане земја членка до 2030 година со заштитен јазик и идентитет. Ако ја смениме преамбулата, ќе бидеме ли до 2030-та членка во Европската унија? Ќе подпише ли некој дека Македонија ќе биде до 2030-та членка на Европската унија, како што ни ветуваат? Ќе донесе ли Европскиот парламент резолуција и заклучок со кој што се признава посебноста на македонскиот јазик и дека тој не е јазична норма, како што тоа некој се обидува да ни го каже? Ке донесе ли Европскиот парламент и Европската комисија одлука, резолуција, како сакате наречете ја, за посебноста на македонскиот идентитет? Мицкоски изрази подготвеност да разговара и за барањето на дел од албанските политичари, да се тргне квотата 20% за албанскиот јазик, но доколку намерата, како што кажа, е формирање на бинационална држава, ВМРО-ДПМН е тоа нема да го дозволи. Дали таа бројка која нема, ке значи дека Македонија повеќе ќе има? Но затоа, првата реакција од таму беше дводомен парламент. Значи, дојдовме до суштината. А тоа е бинационална држава, подоцна федерација. Тоа ли е целта? Да се наруши унитарниот карактер на Македонија? Епа, еве, јас ќе ви дадам одговори на тоа прашање. Унитарниот карактер на Македонија е линијата која што ќе ја браниме. И ќе ја браниме со живот. Опозицијскиот лидер најави нов обштествен договор за обединување и современ патриотизам, како два концепти на кои неговата партија ќе се посвети во периодот кој доаѓа. Во својот говор се осврна и на економијата, енергетиката, здравството и образованието, за кои оцени дека се во лоша состојба. Дел од историчарите што говореа на научниот симпозиум ги оценија 23. октомври и создавањето на внатрешната македонска организација заедно со Илинденското востание како одредница за иднината на македонскиот народ како државотворен. Коментирајќи ја сегашната состојба во државата, дел од нив ги критикуваа договорите со Бугарија и Грција, со кои според нив се менува идентитетот на македонскиот народ и се врши атак врз македонската историска наука. Реагираа од владеачката СДСМ. Оттаму велат, заглавена во минатото ВМРО-ДПМН нема што да понуди на граѓаните за иднината. Мицкоски е предводник на концептот против членство во Европската унија кој носи изолација и враќање назад. Предводник на концептот за македонската европска иднина е Димитар Ковачевски. Тој концепт значи членство во Европската унија до 2030 година со заштитен македонски јазик и идентитет. Македонската иднина е европска, велат меѓу другото од СДСМ.
Алијанса за албанците начално ќе гласа за уставни измени, но ќе има услови од кои едниот е македонскиот и албанскиот да бидат службени јазици, а за вториот ќе се консултира и со меѓународните пријатели. Вели во неделното интервју за Радио Слободна Европа, виде председателот на Алијанса Арбен Таравари. Ние ќе гласаме начално, меѓутоа ќе имаме услови. Што ќе биде нашиот услов е работа која што се надевам идната недела ќе ја промовираме. Прво, низ побитните амбасади низ Македонија, ќе покажеме значи, што е нашиот главен услов. Нормално и вториот услов ќе биде од уставот да се тргне 20% од албанскиот јазик, практично да се користат како службени јазици во Македонија се македонскиот и албанскиот јазик. Меѓутоа, првиот услов ќе биде многу интересен. Се надевам и на медиумите, тоа ќе го покажеме и на сите цивилниот сектор и на сите луѓе кои ќе биде првиот услов. Нема да ми го откријат. Не, ја мислам дека прво треба да ги кажеме кај нашите меѓународни пријатели, а тие услови се подготвени со меѓународни експерти. Македонија го одбележува денот на македонската револуционерна борба. На 23 октомври 1893 година во Солун била основана внатрешната македонско-удринска револуционерна организација. По тој повод председателот Пендаровски преку соопштение порача: инспирирани од оваа идеја, генерации родољуби се вклучија во долгата борба за слободна македонска република. Таа храбра визија што ги поврза Илинден 1903 и Јасно 1944 четврта конечно се реализираше на 8 септември 1991 година во независната македонска држава. Без македонските револуционери, нивната прогресивност, нивната силна желба за слобода и правда, незамислив е континуитетот на ослободителната борба и вековниот идеал за независна македонска држава, се вели во честитката на премиерот Ковачевски. Лидерот на ВМРО-ДПМН е Христијан Мицковски, пак со порака дека денеска се одбележува 129 години борба за Македонија, која се уште трае. Празникот беше одбележан и пред споменикот на револуционерот Гоце Делчев во градскиот парк во Скопје, каде делегации на државно-политичкиот врв положија свежо цвеќе. Македонскиот народ има историски континуитет во борбата за своја независна држава, вели генералниот секретар на ВМРО-ДПМН Сајковски. Ова е долг континуитетна борба. Ова е една од најдолгите борби што ги имале револуционери. Целиот разговор со генералниот секретар на ВМРО-ДПМН Сајковски кон крајот од вестите. Граѓани чии близки се хоспитализирани на инфективната клиника во Скопје реагираа до Канал 5 дека на клиниката нема грејење. Од инфективна потврдуваа дека имаат проблеми со затоплувањето поради дефект, но уверуваа дека тој ќе биде саниран. Тамара Стојкова. Пациентите хоспитализирани на инфективна седат во ладни соби поради дефекти со грејењето. До Канал 5 реагираше гледачка чиј идентитет е познат на редакцијата на телевизијата, а која раскажува за непријатностите со кои се соочува незиниот татко, кој вчера бил однесен во болницата и задржан на понатамошно лекување. Неколку часа по хоспитализацијата, како што вели таа, се слушнала со него и се пожалил дека во собата било неподносливо ладно. Кога се јавила во клиниката за да се информира што се случува и кажале дека има проблеми со инсталацијата. Кога пак прашала зошто не се уклучуваат клима уредите, оттаму и одговориле дека штедат на струја. Побарала, но тврди дека не и дозволиле да донесе грелка или друго алтернативно грејно тело. Не е единствен кој што лежи на инфективна клиника, туку таму сигурно има и многу други пациенти кои што лежат и мислам дека е нехумано да ги чуваат луѓето во ладно. Мислам дека треба да им се пушти грејење, а ако тие нивни внатрешни служби не може да дојдат да ја средат таа инсталација во овој временски период, може да дозволат алтернативно грејење. Уклучете им ги климите, дајте панелки ќе донесеме, дајте да им помогнеме на болнива луѓе. Не работаве, ние го носиме таму на лекување, они од студ да премрзнат и да умрат и уште толку да им се влоши здравствената состојба. Директорката на инфективна Милена Стевановиќ потврди дека има проблеми со грејењето, но увери дека и покрај празничниот викенд дефектот ќе биде саниран уште денеска. Точно е дека пропуштиле некои вентили. Дел од проблемот е решен, а дел се решава. До попладне ќе има парно на клиниката.
Клиниките на комплексот Мајка Тереза имаат собствени агрегатори преку кои се греат објектите. И во минатото повеќе пати се случувало да се јават вакви проблеми. За сега од Министерот за здравство Беким Сали нема најави дека се планира обнова на инсталацијата во овој здравствен кампус. Канал 5 го праша министерот дали е запознаен со проблемот и дали има некакво решение за воиднина, но одговор до имитување на прилогот не добивме. Рек Битола работи со целиот расположлив капацитет за непречено обезбедување на електрична енергија за домакинствата, вели вице-премиерот за економија Фатмир Битичи по средбата со директорот на ИСМ Ковачевски. Се очекува да пристигне и трансформаторот за блок 3, кој што притоа ќе биде поставен и ќе биде ставен во функција за да може да бидат спремни и во функција сите три блокови на комбинатот Рек Битола. Во делот на посетата се наоѓаме и во рудникот Суводол, каде што при увидот на работите се констатира дека има значителен ископ на домашен јаглен во производството на Рек Битола, следствено на тоа изголемено производство на домашна енергија, односно од капацитетите во Рек Битола. Продолжуваме со сите апели за заштита на електрична енергија, продолжуваме со апелите дека наредниот период на вистина ќе биде кризен, тежок, и време за опуштање нема да има, ќе се опуштаме кога ќе надминеме енергетската криза некаде во напролет. Станува ли насилството меѓу младите за честена појава? Организирани тепачки и физички напади меѓу средношколци па и основци се случуваат во близина на училиштата, а наместо дружба и делење на знаење и искуства, децата разменуваат тупаници. Дел од стручните лица причините ги гледаат првенствено во родителите и влијанието на интернетот. Тема на Дејан Трајковски. 300 средношколци се собрале на договорена тепачка во аеродром. Во тепачка на средношколци еден ученик полесно повреден со нож. Масовна тепачка меѓу ученици во Кумановска гимназија. Се само дел од загрижувачките наслови во последниот период. Дружбата и поддршката помеѓу учениците се заменува со насилство, а училишните дворови во арени за пресметки. Покрај тоа што младите се оставени сами на себе и на неограничениот пристап до интернет, психологот Мирјана Јовановска гледа уште неколку клучни причини за овие појави. Значи, некој би требало да се праша зошто ова и како дошло до тоа. Едино што е евидентно дека во нашето општество, во сите нивоа на функционирање, грижата за менталното и емоционалното здравје на младите е близко до нула. Младите се огледало на своите родители, на земјата, на системот. И еве, како ќе видиме какви ни се младите, значи стварно треба да размислиме. Репресивните мерки се значајни, но побитни се превентивните, велат од МВР, кои веќе ги засили активностите во училиштата. Отпочнат е проект Безбеден град кој ги опфаќа сите 23 средни училишта во Скопје, каде заедно со учениците, наставниците и родителите ќе се создаваат побезбедни школски дворови, велат од МВР кои апелираат. До малолетниците апелот би бил да го поминуваат времето во дружење, овие години кои што поминуваат се неповторливи, да го поминуваат со активности кои ќе им го збогатат времето, дали се тоа спортски активности, филми, музика, бидејќи никој од нив не би сакал после години да има некаква црна дамка во спомените за овој можеби и најубав период во нивниот живот. Дел од средношколците веќе бараат решенија за училиштата да бидат побезбедни места. Според Сојузот на средношколци, клучно е психолозите да бидат присутни за учениците, а не да бидат заглавени во административни процеси. Наместо да работат со учениците во 4 очи тета-тет, тие се бомбардирани со административна работа и пополнуваат хартиени образци. Ние тоа сакаме да го смениме, ќе ги вклучиме институциите, граѓанските организации, ние учениците, за да го најдеме тој многу едноставен систем каде што секој ученик, ако има нешто што го мачи, ќе може да го пријави тоа кај својот училишен психолог и да имаат 15 минути, 30 минути, колку и да е потребно разговор. Последната случка која привлече внимание беше во аеродром каде 300 средношколци се договориле физички да се пресметаат пред трговскиот центар Бисер, но полицијата правовремено спречи да се случи некаква трагедија. Реформата на земјоделските субвенции, која се најавува за примена од следната година, за дел од земјоделците е добре дојдена. Додека пак други ја критикуваат како неразвојна. Деталите од Игор Манасиевски. Новата реформа на земјоделските субвенции кај земјоделците најде на поделени мислења.
Дел од нив на овој модел на поделба на парите, со кои треба да се потикне земеделскиот развој, гледат како на добредојдена мерка за да се стимулираат вистинските земеделци, кои на вистина произведуваат храна која завршува во производството, додека пак за другите само се комплицира целата постапка за добивање на субвенциите, што на крајот само ќе бидат оштетени производителите кои онака ги имаме се помалку. Според градинарите од Струмичко, новиот модел на субвенции пред се не нуди никакви развојни компоненти, ниту пак има мотив повеќе да се заинтересираат младите или пак да се насочат земеделците преку стимулации да произведуваат она што недостига и што се бара и за домашниот и за извозниот пазар. Ако предадеш или дадеш во регистрирани откупни земеделски центри, ти имаш автоматски плюс уште 24 дена. Илјади. Е, сега, 6,24, 30,000. Ние веќе тоа го имаме. Ние веќе тоа го имаме. Ние сега правиме систем како да кажем, неразвоен, нема развојна компонента, а е малку позбунувачки. Малку позбунувачки. За градинарите нејасно е како државата носи услови кои ќе важат само за земјоделците, а не и за откупувачите, кои сега ќе можат да ги оценуваат со ниски откупни цени, бидејќи ќе знаат дека мора да се продаде производството по секоја цена, за да се земе главниот дел од субвенциите. Тие сметаат дека треба да се одреди пред секој откуп производна цена од официјална институција и ако откупните цени паднат под тоа ниво, тогаш државата да се јави како гарант со надополна на разликата од интервентниот фонд. Дел од производителите пак на житни култури се задоволни од воведувањето на условот за производство, бидејќи на тој начин сметаат дека ќе се направи селекција помеѓу оние кои што професионално се занимаваат со земјоделството и оние кои имаат мали ниви и за викенд ја работат само колку за да земат субвенција. Оние прави земјоделци кои што се прави земјоделци ќе дојдат на површина и ќе ги земат нормално сите субвенции кои што ќе му се следуваат. Можда отприлика некое незадоволство ќе се појави кај помалите земјоделци кои што не се во целост определени за во земјоделието, тоа ќе значи дека тие дополнителни земјоделци кои што обработуваат земја и ќе сакаат субвенции, нормално ќе ги земат оние основни субвенции, додека дополнителните субвенции кои што треба да бидат за правите земјоделци, мислам дека е добредојден тој закон. Производителите на житни култури апелираат пред да почне да се применува новиот модел да се допрецизираат сите работи заедно, за да може не само во млиновите, туку житните култури како јачменот и пченката да се продаваат и кај сточарските фарми и оние кои произведуваат собствено производство на краен производ и сето тоа да биде признаено во новите услови кои се наметнуваат за земјоделските субвенции. Во Кичево и околината, Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот и МВР реализираа превентивни активности за едукација на возачите на трактори и земјоделски машини и за дополнително обележување на овие возила заради нивна поголема видливост и безбедно учество во сообраќајот. Статистиките покажуваат дека во првите 9 месеци имаме 4 жртви на сообраќајни несреќи со трактори. 20 возачи и 20 сопатници. Се разбира, работејќи со граѓаните се обидуваме оваа бројка да ја намалиме во иднина и да фактички да ја сведеме на нула. Затоа апелираме до граѓаните, особено до оние кои што управуваат трактори и земјоделски машини, да управуваат исправни машини кои што претходно се проверени и се разбира добро означени за да не се предизвикуваат сообраќајни несреќи. Во продолжение целиот разговор со генералниот секретар на ВМРО-ДПМНЕ Ѓорѓија Сајковски. Господине Сајковски, со научен симпозиум денеска го одбележувате денот на македонската револуционерна борба. Вие сте и историчар. Од денешна перспектива ја оправдавме ли визијата на македонските револуционери како држава? Најнапред сакам да им го честитам празникот на сите граѓани на Македонија, да славиме долги години и да се понесеме од идејата и од борбата што ја направија овие револуционери. Имено, пред 129 години македонските револуционери започнаа еден нов тип на борба, го обединија македонското ткиво и се посегна и почна од идејата за формирање на автономна македонска држава. Почетокот беше тежок, меѓутоа најде на
голема поддршка од широките народни маси и организацијата влезе во секој дом, во секоја куќа и секој човек даде поддршка на територијата на тогашна Македонија. Ова е долг континуитетна борба, ова е една од најдолгите борби што ги имале револуционери ни светот. Еве, денес ние имаме 129 години борба за најпрво за автономна држава Македонија, а сега ние се бориме за просперитетна и економски подобра Македонија и место каде што подобро ќе живеат идните генерации. Сакам да потенцирам дека нашиот континуитет и нашето постоење за прв пат на некој народ му се случува тоа да е оспорено. Денес, во 21. век, ние имаме оспорување на нашиот континуитет, на нашето постоење, на нашата самобитност, на нашата автономија, што е преседан и во европски и во светски рамки. Но сакам да истакнам еден многу битен момент, кој што, за жал, до сега не експонирам во јавност, а тоа е дека кога се формира слободни и независни држави, кон крајот на 19. век, тогаш се разговараше и за посебна, независна, автономна Македонија. Министерот за надворешни работи на Австро-Унгарија, Андрашин, пред Берлинскиот конгрес даваат идеја за формирање на македонска автономна држава 1878 година, на која што ќе биде Кнез Родич. За жал, руската дипломатија не го прифатила овој предлог и оваа идеја пропадна. Тоа покажува дека нашата посебност постои од многу поодамна, не е од вчера, не е од 44-та, туку тоа е континуитет. Ние имаме континуитет на почеток на борба 129 години, но ние имаме континуитет и 119 години од Илинден. Имаме континуитет 78 години од Асном и 31 година од самостојна независна Република Македонија. Ги споменавте оспорувањата и негирањата периодов, меѓу нив е и ликот и делото на Гоце Делчев. Впрочем, историчарите од македонската и од бугарската комисија не можат да најдат заеднички јазик и неговиот лик и дело е камен на сопнување. Дали може воопшто да го чествуваме заеднички Делчев со бугарите? Јас ќе се понесам од она што го прави светската историја, не на она што се случува на Балканот, и ќе кажам дека се прославуваат ликови што направиле нешто за еден народ и за една држава. Гоце Делчев од цел свој живот го посветил на борба за самостојна автономна Македонија. Ниту едно писмо, ниту еден говор, ниту едно обраќање негово нема каде што нешто направил за бугарската држава. Ако тие чувствуваат потреба да го слават нашиот празник, нашиот Гоце, може да го слават, а ние си имаме своји празници на кои што се радуваме, прославуваме, честитаваме и славиме, кои тие не ги прославувале во изминатиот период. Освен во минатото, треба да се гледа и во иднината. Главен услов за нашата европска перспектива остануваат фактички уставните измени за внесување на бугарите во уставот. Дали тоа значи дека доколку добиеме некакви гаранции од Европската унија или од Софија дека нема да има ново вето или блокади, би гласале за уставни измени или сврсто остануваат на вашиот предходен став? Ставот е познат, мислам, многу пати е кажан и ние ќе разговараме во рамките на партијата во однос на тоа прашање, па ќе информираме јавност. Со овој разговор ги завршуваме централните вести. Останете со програмата на Канал 5 и повторно ве очекуваме да бидете со нас и во вечерните вести.